informacijama. Na samom početak da go vidimo video za... Почитувани медиуми, почитуван директор на компанијата Окте и вие како екзекутивен директор на оваа компанија, на вистина, гледајќи го и самото видео, се наоѓам пријатно возбудена, бидејќи 2 години помина, а на вистина направивме една таква акција и го подигнавме, ја подигнавме обштествената одговорност, што дури во одредени места каде што се појавуваме препознаваат преку оваа кампања Шанса за живот. Јас како директор на клиниката за детски болести од една страна, но исто така и како раководител за одделот на интензивна нега и терапија на оваа клиника, ја осетивме потребата од дополнителната опрема која, со која на вистина сите дечиња ќе им се даде шансата да можат не само да преживеат, туку исто така и да бидат срекни покај своите фамилии и своите родители извадени од овие тешки ситуации. Пред се сакам да заблагодарам на оваа компанија која што ја препозна потребата за навистина спасување на овие животи. Нивната соработка со нас одеше како да сме една фамилија. Сватија колку родителите кои имаат потреба од ете помош која им ја даваме ние во првите денови и понатаму подолготрајното нивно следење и подолготрајното нивно останување на овој одел и новата опрема со која беа сигурни дека се што постои во светот ќе го имаат на дланка и тука, ни овозможи на сите нас да спасиме навистина многу животи. Некогаш битките не ги добиваме и сигурно дека во тој дел и понатаму ќе се бориме. Оваа кампања ни даде можност да сватиме колку сме јаки ние како лекари, колку навистина нашата хумана работа дава нов живот, ама шансите што ги дадовме благодарение на сето ова заедно уште повеќе не мотивира и нас, знаејќи дека понекогаш сепак работите зависат од добрата волја и зависат од нашето знаење. Ние тоа го споивме тука. Нашето знаење и волјата на оваа компанија заедно со оние кои што го организираа сето ова, а тоа е елемент PR или тоа е, нели, што сте? PR агенција, која навистина ни овозможи заеднички да направиме еден чекор кој веќе се препознава во здравствениот систем како начин на работа на јавното здравство во подобрување на квалитетот на услугите што ги даваме за пациентите. Најпрво би сакал да се благодарам на сите за поддршката кој дадовте на кампањата во изминативе 2 години. Без придонесот на секој еден од вас, кампањата Шанса за живот немаше да биде толку успешно спроведена. Како одговорен партнер на заедницата, сакавме да придонесеме таму каде што помошта беше најпотребна. Шанса за живот беше иницирана со цел да се подобрат условите во оделот на интензивна нега на клиниката на детски болести во Скопје. Денес, судејќи според бројот на подржувачи, ние сме убедени дека иницијативата што решивме да ја преземеме навистина направи разлика. По крај директните донации што ќе направиме како компанија, ние добивме голема поддршка од граѓаните, компаниите и други организации кои ни помогна да постигнеме целта. Зато би сакал да изразам благодарност до сите кои учествува и донира за целите на кампањата. Исто така, би сакал искрено да се заблагодарам и на директорката на клиниката на детски болести, госпоѓа Аспасија Софијанова, и нејзиниот тим за одличната соработка која имавме. Сигурен сум дека во иднината ќе продолжиме да работиме заедно и да преземаме и други проекти кои ќе имат корисни решенија за целата заедница.